Изградбата на катна гаража во Охрид повторно во ќорсокак. Туристичкиот центар кој при првиот налет на гости буквално не функционира и се соочува со сообраќаен хаос, блокирани улици, тротоари, пешачки и велосипедски патеки. Цели 11 години откако постои идејата, не може да реализира проект за изграда на барем една катна гаража. Иако пред 5 месеци се одржа јавна дискусија на која беа присутни представници на сите релевантни институции и кога по извршената стручна контрола проектот доби позитивно мислење од Охридскиот завод и музеј, на последниот состанок одржан деновиве, Националната комисија на УНЕСКО повторно ја оспори градбата на катна гаража. Во моментот кога дојде за конзерваторско одобрение, кое што се издава пред самото одобрение за градба, во истиот момент тие, наместо да дадат позитивно мислење за што иму е работа, за што се платени таму во таа национална комисија за УНЕСКО, тие препраќаат во стручен тим на Министерството за култура, како што кажав, составен мислам од тројца луѓе. И тоа е еден вид на културно одбивање, како што кажав, и нека му служи на чест. Каде да се паркираат домакините и гостите? На чатија? Може би е најдобро да си купат магариња, оти ако тргнат со автомобил, ќе треба да го свртат цел град и пак нема да најдат слободно место за паркирање. Ова се дел од пораките на социјалните мрежи кои го отсликуваат сообраќајниот метеж во Охрид. Изградбата на катна гаража е од витално значење за Охрид, кој во екот на сезоната повеќе нема капацитет да прими над 40.000 возила. Поголемиот дел од улиците, дури и главните сообраќајници кои водат кон центарот, се користат и за паркирање, но и тоа не е доволно. Во моментот во градот има 900 паркинг места, а недостасуваат уште околу 500. Катната гаража, чија изграда сега се спори, има капацитет да прими 240 автомобили. Вакви погубни политики према Охрид, континуирано во последните 3-4 години, јас барем колку што памтам, не сум видел од ниту една влада и ова кое што континуирано го прават како притисок. Како затоа што ако размислиме генерално, катната гаража, плошта од реконструкцијата, сите останати работи кои што се пред конзерваторско мислење, ќе користат сите граѓани и туристи во Македонија, нема да ги користи само градоначалникот и охриѓани, па сега ќе тераме инет и цело време не можеме да ги завршиме работите. Инаку, уште од 2015 година постоја заложби за изградба на дури 4 катни гаражи, но тогаш измина скоро една деценија, а градот нема нити една.